Летото во Охрид оваа година го достигна својот врв, кога најголемата музичка балканска ѕвезда Аца Лукас приреди спектакуларен настап на сцената на Егоист Бич Бар, еден од најлуксузните локали на Охридската ривиера. Во рамки на својата летна турнеја, која опфаќа настапи низ сите поголеми градови на Балканот, Лукас приреди вечер за паметење, каква што само тој знае да создаде, со страст, енергија и песни што ги пеат сите генерации. Овој настап не беше само уште еден концерт, туку вистински музички спектакл под отворено небо, проследен со импресивна продукција, светлосни ефекти и врвна организација. Повеќе од 5000 посетители го наполнија просторот до последно место, а колоните од фанови кои чекаа да влезат се протегаа до самото крајбрежје. Голем дел од посетителите беа млади туристи од Србија, Босна, Хрватска, Црна Гора, но и од Германија, Швајцарија и Австрија, кои специјално пристигнаа во Охрид само за да го видат својот омилен пејач во живо.